Археолошки истражувања на плоштадот Крушевска република пред отпочнување на негова реконструкција. Ќе се истражува дали има археолошки остатоци кои треба да се зачуваат. Доделени договорите за стипендирање на лица со ретки болести и посебни потреби. Вкупно 31 стипендија ќе бидат исплатени годинава на ученици, студенти, магистранти, докторанти со ретки болести и посебни потреби во општина Охрид. Мултилатерална работна средба на директори на полиции во Охрид. Во фокусот регионалната соработка и партнерство во областите од безбедноста. Сите на стадион, бесплатен влез за натпреварите од пролетниот дел од сезоната. Во сабота екипата на Охрид Лихнидос ја пречекува екипата на Велешта. Времето утре променливо облачно, температура во интервал од -3 до 6 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.